Инфламација во желудникот или во цревата, нарушен метаболизам, сето тоа врз една добра генетска предиспозиција, добра условно, мислам лоша, значи лоши гени, мутирани гени, со срединските откочувачи, кои што се мноштво, за тоа сега не ги беше тема на разговор, може да ги отпочнат овие лоши механизми и доказот дека биомедицинскиот третман, па и бихевиорелниот третман, можат да помогнат во многу од случаите. Оно што е, како порака би сакал да го понесете за дома, тоа е дека аутизмот може да се третира, треба да се даде шанса на детето. Постоје многу индивидуални разлики помеѓу децата со и лицата со аутизм. Третман кој што е ефикасен за едно дете не е ефикасен за друго, но треба да се проба со се што стои на разговорање и има барем некаков емпириски доказ, освен бајачка не има, кој што не е профатлено за мене. Но другото кое што има индиција, кое што веќе покажало некакви резултати со студии објавени во релевантни списанија, па макар и да е една, би можело да укаже на проблеми. Родителите немаат време за чекање некој медицински третман, 10 години најмалку или лек да се воведе, потребно 10 години за тоа да се да ги помине сите оние клинички процени, прво на лабораториски животни да се испитува, потоа клиничка процена и така натаму, тоа треба по 10 години за да се воведе тоа. Понекој што немаат време и пробуваат разни алтернативни начини и во сад тоа им успева. Ова е литературата која е потребна, јас земав тука што се двата учебници треба малку програмен хлап, не ли бидејќи циганка да умреш која фалеше, но вака можам да ви помогам. Ако ви треба литература, тоа сум го пишел, сум го објавил на македонски, тоа е 2004, ова е 2011, тоа се двете мои книги и ако сакам некој, нека ми се обрати, ова се потребна. Знаете, сега би одел на второто видео за АБА, или може ли за биомедицински, ако има интерес. Видео да покажам област на биомедицински третман.